Почитувани претставници на медиумите, почитувана јавност. Даниела Арсовска продолжува со своето скандалозно однесување, несоодветно на позицијата која има. Неодговорноста и лошото менаџирање на Даниела Арсовска во Скопје повторно излегува на виделина. Се потврдува дека Арсовска е кума на хаосот во градот Скопје. Арсовска сѐ уште не поднесе буџет за 2025 година во законски предвидениот рок. Поточно, 10 декември, како што велат правните норми, со што го става под знак прашање целосно функционирањето на градот Скопје. За илустрација, според календарот, рокот во кој градоначалникот доставува предлог буџет до Советот на град Скопје е најдоцна 10 декември. Факт е дека тој рок истече, а Даниела Арсовска сѐ уште спие. Ова досега се нема случено во историјата на град Скопје и ова неодговорно однесување на Арсовска го блокира нормалното функционирање на градот. Арсовска продолжува со обвинувањата кон секој и сешто, и сите останати и се виновни, додека таа се занимава со сѐ и сешто, но не само со тоа што е нејзина работа. Коалицијата Арсовска, ДУИ, Левица продолжува со црни и штетни сценарија поради нивни лукративни причини, а штетните последици од неодонесувањето на буџетот ќе ги сносат граѓаните. Доколку не се донесе буџетот, следната година град Скопје ќе биде целосно блокиран и нема да може да функционираат јавните претпријатија и установите во град Скопје. Клучните претпријатија за градот како комунална хигиена, ЈСП, водовод, градски паркинг, дриста, паркови, зеленило, улици и патишта ќе бидат блокирани, што во целост ќе се закочи цел град. А за тоа Арсовска мора да е свесна и мора да превземе одговорност. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ ја повикува Даниела Арсовска да се освести веднаш, да пристапи кон решавање на овој проблем. Граѓаните на Скопје не се виновни за хаосот што го прави Арсовска. И Скопје не сме да биде заложник на Арсовска и коалицијата СДС, ДУИ и Левица.